Предсеми сам дека ги започнавме подготовките добро, ќе 2-3 дена се подготвуваме тука. Полека се приклучија и најголемиот број од репрезентативците, што значи дека веќе може да почнеме да се подготвуваме и на тактички план. Овие 4 надпревари во сигра за многу краток период, што значи дека ќе бидат многу захтевни, како на физички, така и на психички план, поради фактот што нели знаеме дека сезоната е завршена, но тоа не треба да представува проблем, затоа што нели секој од нас ужива и се очекува да го даде своот максимум за репрезентацијата. Пред се очекувам да го започнеме овој циклус на Лигата на нации со една добра игра, добро издание против Бугарија. Тоа е една квалитетна репрезентација, како што знаеме, но ако ние одиграме онака како што знаеме и умееме и го дадеме најдоброто од нас, мислам дека ќе ги донесеме трите бода во Скопје. Ние што сме имале мало или што не сме добиле шанса во минатото, секогаш сме биле спремни и секогаш сме ја очекувале, сме се надевале дека ќе ја добиеме таа шанса без разлика, нели дали сме ја добили или не, така е секогаш, така ќе биде и овој пат, ние на нас е да бидеме максимално спремни, подготвени и мотивирани и да искористиме шансата која што ќе ни биде укажана на најдобар можен начин. Ја мислам дека оваа група е искрено максимално изедначена затоа што има добри репрезентации. Видете, во денешно време сите играат фудбал, се случуваат чуда, сите може да извадат добар резултат против сите. Тоа ние го докажавме, ние сме еден пример за тоа каде што успеавме да изненадиме Италија, а подоцна бевме многу блиску нели да се квалификуваме на тоа светско првенство, така што не можам да кажам дека Македонија влегува како апсолутен фаворит на овој натпревар, поготоа затоа што натпревар се игра таму во Бугарија на нивни терен, така да мислам дека шансите за победа се еднакви.